Б Димовски 14 и прашува колку жолчки од јајце е дозволено да се јаде секојдневно. Димовски, принцип, стравот кај луѓето со жолчките е тоа што многу често порано ни беше пласирано како информација дека јадењето на жолчки ќе го покачи холестеролот, но она што многу те научни студии во денешно време покажуваат е дека најголемото влијание за покачен холестерол ја има процесираната храна, односно внесот на многу шеќер и внесот на многу масти, затоа што како функционира нашиот црн дроб. Ако црниот дроб забележи дека он има дотур на масти заситени и холестерол од надвор, односно ако ние внесуваме преку храната холестерол, во тој случај црниот дроб вели дека нема потреба јас да произведувам повеќе. И на тој начин нема да се загрози покачувањето на лошиот холестерол. Но, чисто еве за да не одиме со некои општи претпоставки, бидејќи ме прашуваш сигурно за бројка, она што е моја пракса лично е дека ја генерално во текот на денот речиси секој ден јадам некаде три до четири јајца, при тоа ги јадам комплет и жолчка и белка, не ги одвојувам и немам страв и никогаш не ми се појавил покачен холестерол поради тие работи. Така да, ете, можеби ако ме следиш мене, три до четири жолчки сигурно нема да ти наштетат, можеби и повеќе нема да ти наштетат, но сепак тоа би требало малку да подлабоко да навлеземе во твојот ден, во твоите цели и дали можеби си физички активен или не си физички активен.